Добро ден, неделно издание на Дневникот во 16.30, на почеток кратката најава. Актива се проширува, ќе гради нова фабрика за производство на делови за белгиската компанија Ван Хол, во која ќе бидат вработени нови 120 лица. Од утре започнува првиот уписен рок за запишување на студентите во академската 2016-2017 година на Универзитетот Гоце Делчев Штип, а ќе трае до петок 19 август. Од денес започнуваат богородичните пости, кои секоја година почнуваат на 14 август и траат до 28 август. По својата временска должина, тоа е најкраткиот од 4-те годишни пости и трае 15 дена. Штипската фабрика Актива се проширува. Ќе гради нова фабрика за производство на делови за белгиската компанија Ван Хол, во која ќе бидат вработени нови 120 лица. Фабриката Актива добила уште една линија за преработка на лим, која што досега Ван Хол ја увезувал од Белгија, така што тоа е можност за дополнително проширување и отворање нови работни места во Македонија. Штипска Актива, која за кратко време стана бренд во македонското стопанство преку изградба на капитални објекти во тир зоните во Скопје, но и во Штип, до постојната ќе гради нова фабрика за потребите на белгиската компанија Ван Хол. Сега нашиот капацитет, кој што е некаде цирка во квадратура околу 9-10 000 квадрата, со 120 до 140 вработени и произведуваме за потребите на за нивни потреби некаде за 400 до 500 автобуса. За наредната година ние мораме нашиот капацитет да го дуплираме, за да можеме да одговориме на нивните барања, така да веќе во фаза на подготовка сме и веќе септември месец ја најавуваме нашата нова фабрика, која што ќе биде некаде цирка околу 12 000 квадрати. Новиот капацитет ќе овозможи двојно поголемо производство, а ќе се инсталира и нова линија за анодизација и галванизација на алуминиумските лимови, кои се користат во процесот на производството на резервните делови за автобусите. Она што е посебно значено се и новите вработувања. Благодарение на новите проширувања, значи можеме да најавиме и некаде нови вработувања од цирка 100 до 120 вработени, кои што во текот до крајот на оваа година, наредната година, ќе бидат реализирани, за да можеме да комплетно го заокружиме и нашиот капацитет за да се одговори на ова барање што е од страна на белгиската компанија, како наш стратешки партнер во овој момент. Во последните неколку години Штип, благодарение на флексибилноста на општинската администрација, како и на заложбите на градоначалникот Захариев за создавање на амбиент за привлекување на инвеститори, доживува вистински бум. Актива е типичен пример за виталноста и кондицијата на Штипското стопанство, но и на македонската економија во целост. Кога креативниот дух, стручноста, компетентноста и способноста, но и фамилиарноста, ќе крене во еден правец да се развива, тоа покажува какви гиганти и какви фабрики може да никнат во Штип и во Македонија. Актива е пример за тоа, но Актива е пример како со својот квалитет и квалитетно производство се намета на европскиот пробилив пазар. Актива со својата разумна компонента во наредните години ќе ја намали невработеността во нашиот град за 20%. Новата индустријска зона веќе заживува и овде ќе никнат нови фабрики, вели штипскиот градоначалник. Веднаш до Актива расте нов погон, тоа е компанијата Semac Fashion. Ние правиме нова индустријска зона од 350 хектари, каде ќе дадеме шанса на обиколницата, значи на патот за Радовши Струмица, да никнат нови фабрики под многу поволни услови. Интензивно се работи деталниот урбанистички план, а се надевам дека наскоро сите оние кои се заинтересирани ќе можат за по 1 евро по метар квадратен да се купат своја парцела. Штипска Актива е првата фабрика на овој простор која никна како резултат на плодната деловна соработка со белгиската компанија Ван Хол. Се очекува незиниот пример да го следат и други фирми.